2010. година, во која најупотребуван нов збор беше вувузели, онет. Во продавниците во Кејптаун нема повеќе тампони за уши, кои се најбаран артикл поради гласниот звук од трубите вувузели, кои ги користат јужноафриканските навивачи на светското првенство во фудбал. Утрински вестник. Околу 90% од вувузелите доаѓаат од Кина, а една од тамошните фабрики најави зголемување на производството на уништувачот на слух и нерви. Од најмногу бројната земја во светот стигнува глас дека побарувачката за вувузели е се поголема. Facebook руши рекорди. 500 милиони членови. Партиите во Македонија почнуваат интензивно да го користат. Местни комитети, општински комитети, разни здруженија се представуваат на Facebook. За жал, податоците покажуваат дека Македонија е земја со најголем број на пушачи по глава на жител. Околу 80 милиони евра годишно се трошат само на пушење, а ако земеме в предвид само дека целата апаратура која што ја купуваме за здравство чини помалку од 60 милиони евра, значи ние само годишно може да купуваме два пати повеќе апарати за здравство само доколку се прекине со пушењето. Оваа година ќе биде запаметена и последново. Стапи во сила примената на законската одредба, која забрануваше на сите јавни места употреба на цигари и останати тутунски продукти. До тогашната одредба налагаше во локалите повеќе од половина од местата за седење да бидат наменети за непушачи, но во практиката тој закон речиси не се почитуваше. Законот за пушење предизвика големи реакции, големи полемики во јавноста. Едни го одобрува, едни не го одобрува. Во сите какво линија сакам да биде забрането пушење со стави закон. Јас го поддржувам законот. Според новата законска регулатива, лицата кои ќе бидат регистрирани со цигара во угостителски објект ќе бидат казнети со 300 евра, додека правниот субјект ќе плати глоба од 2000 до 4000 евра. Истата санкција беше предвидена и за продавниците кои ќе продаваат цигари на деца помали од 16 години. Првично беше многу ригорозен. После се направи малечка либерализација, се дозволи да се пуши надвор. И тоа е добар потек. Иако има и многу за и многу против, добар закон. Иако сум ја пушач, али... Ја како пушач, знам дека се осетив како човек и по, откако сум без цигарите. На 4. јануари, македонскиот фудбалер Горан Пандев потпиша 5-годишен договор со фудбалскиот клуб Интер од Милано, што значи дека ова е за него 9-та сезона во италијанскиот фудбал. Дебитантскиот настап за Интер го имаше против екипата на Киево на 6. јануари, во кој Интер славеше победа од 1:0. На 4. февруари, Обштината Центар во хотелот Александар Палас, со помош на 3D визуелна презентација на проектот Скопје 2014, свечено го представи новиот имидж на нашата престолнина.
Наменски направен, компјутерски генериран видеоклип, детално ги обелодени плановите за разубавување на централното подрачје, како што се црквата Свети Константин и Елена, фонтана со конјаникот Александар Македонски, портата Македонија или Македонската независност, заедно со новите мостови Око и оној на уметноста. Скопје ќе ги вдоми спомениците на Методија Андонов Ченто, цар Самуил и Јустинијан I, Гоце Делчев, Даме Груев, на гемиджиите, Свети Кирил и Методија, Свети Климент и Наум, лавовите на мостот Гоце Делчев, седел од паметниците, кој беше најавено дека ќе се работат од мермер или бронза. На плоштадот Македонија беше објавено дека ќе има фонтана со споменик на Александар Македонски на Букефал и истата ќе има 6 програми на движење на водата, која навечер ќе свети и ќе дава ефекти во ритамот на различните музички нумери. Од другата страна на Вардар, пак е планиран објектот на Стариот театар во Скопје и Музеот на македонската борба, како и зградата во која ќе бидат сместени Уставниот суд, Државниот архив и Археолошкиот музеј. Објектите наменети за Министерството за надворешни работи, Агенцијата за електронски комуникации, за јавното обвинителство и финансиската полиција ќе бидат во нивна близина. Светската економија во 2010 година постепено закрепнуваше од последиците од светската економска криза. Светската стапка на раст во 2010 година достигна 5%, за што најголем придонес имаа економиите во развој, со стапка на раст од 7,1%, додека развиените економии во 2009 година остварија пониска стапка на раст од 3%. 2010 година беше на некој начин потешка од 2009 година во однос на економијата и на светската економска криза, затоа што 2009 година беше прва кризна година и некако се уште имаше заштедени акумулации од минатото, и кај фирмите, и кај граѓаните. Тие акумулации, тие заштеди се исцрпеа во текот на 2009 година и во втората кризна година, во 2010 година, се појави поголема нервоза меѓу граѓаните, повеќе тешкоти. На некој начин луѓето потешко ја чувствуваа кризата. Иако веќе кон крајот на 2010 година почнаа да се појавуваат првите знаци на нејзино заминување, но сепак колку и да не беше посилна по интензитет како 2009, кај граѓаните се чувствуваше многу потешко бидејќи ги исцрпеа сите заштеди и акумулации што претходно ги имали со кои што можат да ги покријат загубите од кризата. Зборувам и за граѓани и за фирми и компании. Во првите месеци од годината се случи она должничка криза во Европа, во Грција и во неколку други европски земји, како резултат на неодговорното водење на фискалната политика во претходниот период и високите буџетски дефицити како причина за таквото високо задолжување. Таа должничка криза ги комплицираше дополнително условите на пазарот на капитал и на некој начин ги казни сите мали економии кои што без собствена вина во тој период мора да имаат отежнат пристап до финансиски средства или мора да платат повисока цена за тие финансиски средства. Дека светската економија полека излегува од кризата, покажува изголемениот обем на светската трговија од 12% во однос на минатата година. Стапката на инфлација, мерена според трошоците на живот, во развиените економии во 2010 година е умерена и изнесува 1,5%, додека земјите во развој бележат едноцифра, но повисока стапка од 6,3%. Во 2010 година ние како Сојуз на стопански комори предложивме доста мерки и заклучивме дека мерки во насока на брзо излегување од кризата. Најпрво владата направи една кампања заедно со Сојузот на стопанско, односно акција на расчистување на сите долгови од сите министерства, сите јавни институции и организации. Значи, сите долгови што беа неподмирени во една заедничка акција, бидејќи ликвидноста беше таа што ние како бизнис сектор ја лоциравме како основен проблем и брза и ефикасна реакција за излез од кризата. Со таа акција што се спроведе во октомври, заклучно, значи, со почетокот на ноември, се зголеми ликвидноста на компаниите и тоа резултираше да имаме подобри резултати и според Завод на статистика
ноември, декември и јануар, значи последниот квартал беше со многу попозитивни движења и од предходните три квартали. Како потврда на прудентната економска политика, Меѓународниот монетарен фонд и понуди на Македонија можност за користење на 480 милиони евра од новата кредитна линија за предпазливост. Овој нов инструмент е наменет за земји со здрави политики, кои немаат потреба од финансирање, но се соочуваат со ризици што би можеле да доведат до таква потреба. Во 2010 година имаше големо задвижување за субвенциите на земјоделците и земјоделските производи. Значи целата таа кондиторска индустрија, прехрамерна индустрија, земјоделската индустрија, целата за живе, стимулациите се зголемија, мислам дека отприлика од 80 на 100 милиона или 110 милиони евра. Земјоделецот во таа година беше и кампањата за земјоделие во Република Македонија и таа година може да ја карактеризираме како година за стимулација на земјоделието во Република Македонија. Многу од граѓаните и земјоделците се реструктуира и почнаа да се занимаваат со земјоделие или со различен тип на земјоделие од што биле од предходно. Спроведени се активности за унапредување на градежништвото и социјалната политика преку намалување на енергетската сиромаштија, а во делот на регулаторната гилотина донесени се мерки за спречување на увоз на производи кои не се произведени по меѓународни стандарди, прифатени од Република Македонија. Јас би истакнал неколку значени капитални инвестиции што се случува и што почнаа да се случуваат во 2010 година. Имавме почеток на проектот за реконструкција на болниците во Република Македонија, во здравството, значи. Беа обезбедени 43 милиони евра средства од Банката за развој при Советот на Европа, наменети за првата фаза од овој проект, што подоцна ќе бидат проследени со уште дополнителни 50 на 60 милиони евра, значи вкупно околу 100 милиони евра овој проект ќе овозможи да се искористат за реконструкција на сите здравствени установи во Република Македонија. Значи со овие 43 милиони евра беа опфатени првите 20 на јавни здравствени установи и нивната реконструкција веќе почна во 2010 година. Државата започна набавка на опрема во здравството вредна 100 милиони евра. Никогаш преходно немало таква набавка, ниту во приближна вредност. И, како што може да се види, најголемиот дел од таа опрема веќе почна да пристига и болниците повторно добија модерна опрема. Односно, не знам дали може да се каже повторно, бидејќи никогаш како досега. Нашето здравство немало толку технологија, опрема и апарати, како што сега се доби со оваа голема набавка од околу вредна околу 100 милиони евра. Беа донесени и неколку реформски закони за подобрување на бизнис климата, а се однесуваат на подобрување на состојбите во финансискиот сектор, царинското работење и за унапредување на казнената политика. Доста од даноците беа намалени, како данокот за градежништво и така натаму, значи за градежни материјали, значи се воведоа мерки кои го стимулираа македонскиот пазар и работата на македонскиот пазар. Доста работи од владата на Република Македонија превзема во своји раце да ја зголеми нарачката на работа кај доста голем дел од македонските компании, поготово во градежниството. Така да имаше потоа мерка за раздвојување на плаќање на придонесите и плаќањето на ДДВ, значи од еднаш во месецот на два пати, што многу од фирмите минатата година, да не беше таа мерка, немаше да ги пратат своите вработени на одмор, значи не може да поминат личен доход не може да го поминат во управата за јавни приходи. Така да, многу од мерките беа ситни, но беа многу во прав момент или интерактивни, да речам, во соработка со бизнис секторот, каде што допринесува за брз ефект. Меѓународните финансиски институции и во 2010 година ги потврдуваат реформите на Македонија за подобрување на конкурентноста и бизнис климата. Потврда за економските реформи во 2010 година стигна и од неколку реномирани меѓународни институции. Според извештајот Doing Business на Светска банка, Македонија е рангирана на високото 38 место, споредено со 183 држави и е далеку пред земјите од регионот. Дополнително, во овој извештај, Македонија е вбројена во земјите кои 5 години во континуитет спроведуваат реформи и ги подобруваат условите за вршење бизнис.
Овие што се меѓународни институции како што се МММ, Светска банка, реномирани економски и бизнис часописи, ја рангира Македонија меѓу првите реформатори и тоа е добро. Од друга страна, треба исто така да се бидеме свесни дека Македонија долги години не правеше многу во подобрување на деловната клима. Остана уште транзиционниот период, каде што постоја компанији кои што беа монополизирани на пазарот и слично, така што владата немаше баш премногу работа да направи голем скок, бидејќи основата беше многу ниска. Сега престои предизвикот да тој тренд се одржи и да понатаму продолжуваме да бидеме како земја реформатори. Спортската сала Борис Трајковски е еден од најдобрите проекти до сега што е спроведен во Република Македонија. Спортската сала даде надеж, даде можност на македонските репрезентации да прво да остваруваат меѓународни надпревари, второ да самата земја конкурира на меѓународни настани, да речеме да се одржи Европско првенство во ракомет и така натаму и така натаму. И основно што даде една гордост, значи ние имаме сега сала од ранг на Европска сала, каде што имате мотивација на навивачките групи, каде што еден центар, каде што сите може да дојдат достоинствено и да кажат навиваме за Македонија. Спортската сала Борис Трајковски е важен сегмент, затоа што Македонија и немаше некоја и нема некоја репрезентативна сала да собере, да може да се организираат спортски настани, културни настани. И тоа уште фали, би рекол, една конференцијска сала или систем од конференцијски сали, како што постојат во другите земји, за да може да се организираат меѓународни конференции, било да се тоа од политиката или од бизнисот, кои што исто така привлекуваат многу луѓе, привлекуваат инвестиции и може да се на тој начин подобрува благосостојбата и на граѓаните, а и фирмите да имаат од тоа бенефит. Тоа беше година кога реформите продолжија. Со исто темпо како во 2009, во 2008 и во 2007, иако кризата не дозволуваше тоа многу да се почувствува и да се види од граѓаните. Но сепак, темпото на работа во владата успеавме да го задржиме, онака како што беше и преходно, по 15 часа работа, посветеност до максимум, и тоа луѓето го чувствуваа, колку и да негодуваа заради кризата, заради тешкотиите, заради сиромаштијата и немаштијата, тие чувствуваа дека владата дава максимум, прави се што може. Според магазинот Forbes, Македонија во 2010 година се наоѓа на 36-то место за водење бизнис, што представува напредок од 15 места во однос на 2009-та, кога се наоѓаше на 51-то место. Извештајот за глобална конкурентност на Светскиот економски форум. Република Македонија во 2010 година ја рангира на 79-то место од 139 земји, што представува подобрување на рангот од 10 места во споредба со 2008 година. На 19 април, Министерството за внатрешни работи ја спроведе акцијата Метастаза, при што беа уапсени 37 лица кои се осомничени, дека земале подкуп за да доделат инвалидска пензија. Од страна на припадниците на МВР беа приведени лекари од клиниките во Скопје и од болници во внатрешноста на земјата и вработени во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Меѓу уапсените имаше и членови на првостепената и на второстепената комисија, што одлучува побарање за инвалидски пензии. Скопскиот кривичен суд им одреди првично 30-дневен притвор на сите 34 лица, приведени во оваа акција, а МВР информираше дека станува збор за криминал тежок околу 165.000 евра. Начелно сите беа за лустрацијата. Сите партии ја поддржува лустрацијата, зборува за лустрацијата, но реално никој не беше за лустрација. Откако Уставниот суд реши расчистувањето со соработниците на тајните служби сместени во некои од фотелите да биде до 91-та, авторот на законот Стојан Андов, но и дел од стручната јавност ја отворија дилемата како ќе се применува сега законот што остана без горната временска рамка. За истото прашање одговор ќе бара и комисијата за верификација на фактите надлежна за примена на законот. Демократското просветлување или прочистување на општеството требаше да се случи уште во раните 90-ти години, тогаш кога настанува промена на еден во друг систем. Обшта констатација и
и кај претениците од сите политички партии, но и кај граѓаните во јавноста, дека е закаснато. Знаете како, тоа е, ние сме меѓу последните земји во Европа што спроведуваме лустрација. Тоа е еден, како се вика, еден процес на прочистување на системот од старите структури. Ефектот од нивната досегашна работа, според принципот тргни застани, поради различните проблеми со кои што се соочува, се добиените изјави од врвот во државната и локалната власт, а пред нив се и куп изјави од судската власт. Има одреден отпор, одредени, еве да кажам, институции, можда политички партии, не би рекол, него поише би рекол на одредени политичари, кои што даваат отпор на профункционирањето на лустрацијата. Видовме дека од 90-та година наваму, иако постоеше од 91-та година нов демократски устав кој што гарантира заштита на човековите слободи и права, никој не успел да стигне до своето право, никој не успел да се справи со тоа да докаже дека трпел, биле кршени неговите човекови слободи и права од страна на државата, односно од страна на тајните служби. И убедени дека тој систем на кодошење, полициско кодошење продолжил и после 90-та година со несмалена жештина, бевме убедени дека мора да се донесе законот и законот да важи до моментот на неговото донесување. И за жал, лустрацијата уште не започната, се компрометира. Од институционална, што требаше да биде лустрацијата, значи комисија за верификација на факти и таму да се одлучува да се проверуваат, се префрли на улицата, стана улична лустрација. Паѓа во дворови досија, се фалсификува досија, сите беа кодоши, не се водеше сметка ниту за приватноста и многу тој процес забега. Добар филм на ДПА во кој сум и јас, изјави министерот за локална самоуправа Муса Џафери, денот како професорот на Тетовскиот универзитет Шпент Лјушија исполни како што изјави граѓанската должност, предавајќи ги информациите што ги нашол во дворот за тројца функционери на ДУИ на комисијата за лустрација. Професорот има некој долг према некој, па мора да ја игра ова улога и мислам дека јас мојот интегритет и така натаму ќе ја бранам преку институциите. Тој процес, ја мислам дека ќе трае подолго, лошо се води, се користи за политичка преспитка меѓу партиите. Оние што се на власт, лустрацијата ја користат за да ја компрометира другата партија, дека кај нив има повеќе кодоши, меѓутоа, од друга страна, тие немат желба да се справат или да ги лустрират кодошите кои што се во нивните редови. За жал, кога почна законот, се случи одлуката на Уставниот суд и најважниот период од осамостојувањето на Република Македонија, значи од 91 година па наваму, тие кажа дека донесоа одлука, дека лустрацијата не треба да се спроведува, од 90-та година па натаму, затоа што имаме нов демократски устав кој ги гарантира човековите слободи и права. Остро се спротестуваме на одлуката на Уставниот суд за време на забрана на неколку членови од Законот за лустрација, особено делот со кој се намалува временскиот период за спроведување на законот. Велат жртвите на шпионите, поддршка ќе побараат и од политичките партии. Наивно е да се поверува дека инсталациите, структурите и поединците кои вршеа влијание, психолошка и физичка тортура врз нашите семејства, преку ноќ престана да десуваат со стекнување на зависноста. Би упатил апел на комисијата за верификација на факти да биде малку поагилни, за да може да се зафати што поголем број на личности кои што треба да бидат лустрирани, да може да се зафати што поголем временски период и, у крајен случај, што поврго да се затвори тој процес, за да се дојде што поврго на времето на помирување што треба и да одиме напред. Баш би сакал да видам и то чудо за таа лустрација. Не верувам дека лустрацијата ќе се истера до крај. Бидејќи ние каскаме, како за све што касно палиме. Пола од Европа, пола од балканските држави уште 90-ти, ти си го решил тоа прашање. Тоа беше небезболно. Кај на сеа после толку време сега лустрација да се расчисти со едно минато, да се трнат со одредени луѓе. И од целиот тој процес, само еден човек да најде дека е бил соработник кодош, и то за во средна школа, мислам дека е смешно.
дека комисијата за верификација падна на испитот. Мора тој процес да заврши или да не почне. Бидејќи како што е трнато, мене ми изгледа лов на вештирки. Ја мислам дека доколку, барем тоа е мој впечаток, не мора да е вистина, мислам дека која би се спровела вистинска лустрација во Македонија, мислам дека Македонија ќе биде обезглавена. Сите институции во Македонија ќе бидат обезглавени и мислам ќе треба да направиме генерален избор за и во законодавната, и во извршната, и во судската власт. На 2 мај, на площадот во Скопје пред Камениот мост, беа поставени спомениците на Гоце Делчев и Даме Груев, изработени од академскиот вајар Жарко Башевски. Самиот чин на поставување трајал околу 5 часа, а самите скулптури се високи околу 5 метри. Официјалната свеченост по повод поставувањето на овие споменици се случи 2 дена подоцна, на денот на роденденот на Гоце Делчев, 4 мај. На 3 јуни, со слоганот «На чекор од тебе», градоначалникот на Скопје Коце Трајановски најави враќање на градските плажи, кои досега беа само во меморијата на старите Скопјани, со стартот на изградбата на првата возобновена градска плажа, која се протега на 1775 квадратни метри, прекриена со ситен песок, на која има преку 20 маси, 80 столчиња и исто толку лежалки. Свечениот старт на градската плажа број 1 се случи на 27 јуни оваа година. Нашето учество во мировните операции предводени од НАТО, од Европската унија и од Обединетите нации е повеќепати вреднувано и признато. Високите оценки од командните структури на Алијансата за работата на македонските војници, како и научените лекции, се само императив за продолжување на успешните мисии. Македонија со учеството во мировните мисии покажа дека може да се носи со земите членки, многу поголеми од неа, дури даде придонес многу повеќе од одредени земји членки на НАТО што се однесува до мировните мисии, дали тоа беа во Ирак или во Афганистан. Беше држава која абсорбираше меѓународни мисии. Од Умпредеп, нели, до сите други кои ја чуваа се уште кревката граница кон Косово и Србија, па дури и внатрешната стабилност и така натаму. Од тој агол на посматрање, плюс бегалската криза од Косово 99-та, кога Европа беше шокирана од бранот на 350.000 албанци во Македонија, кога македонската влада со сета, може би, неподготвеност на прв момент, покажа високо и отворено срце на приемливост според меѓународните стандарди и Конвенцијата на Обединените нации да прими и да ги згрижи. И при тоа немаше ни многу мртви во тој бран. Се разбира, требаше време за да се прифати тој бран. Значи, тие две солуции, приемот на меѓународните мисии и бегалската криза, не легитимираа како држава која нормално е да партиципира во меѓународни мисии со мировен карактер. Најдобра потврда за нивните успеси се 120 медали за војни заслуги доделени од САД. За НАТО е приоритет состојбата во Афганистан. Македонија својот учество во ИСАФ го почна во август 2002 година со испрекањето двајца офицери како дел од турскиот контингент. На 8 септември, денот на независноста, македонското знаме за прв пат се завиори во Кабул. Од година во година се зголемуваше бројот на македонските мировници. Моментално Македонија во мисијата ИСАФ партиципира со една механизирана пешадиска чета. Кон крајот на минатиот месец во Афганистан беше испратен контингент од 79 мина војници во нова мисија, обука на афганистанската армија и полиција. 2010-2011 година бевме посебно мотивирани и посветени на реформите во Министерството за одбрана. Знаеме дека реформите за влез во Алијансата и во Европската унија се тешки реформи. И овие реформи, кога се во екот и кога доаѓа до одредени пречки, често се повторува една мисла дека реформите се прават за самите нас, а не заради влезот во Алијансата или во Европската унија. Често пати македонските граѓани зборуваат за какви реформи ние денес зборуваме, кога уште на самитот во Лисабон и на останатите самити Страсбург, Кел и во Букурешт беше кажано дека Република Македонија
ги заврши своите реформски активности. Но реформите никогаш немаат крај, реформите ги правиме пред се за нашата армија, за наше добро, за нашите сили, но ги правиме и да бидеме во кондиција со останатите Министерства за одбрана и армии на нашите земји, партнери во НАТО Алијансата. Македонските мировници се прифатени од сите, од афганистанските власти, но и од нивните колеги од останатите 41 држава кои рамо до рамо придонесуваат во мисијата ИСАФ. Ова беше потврдено на сите средби кои ги оствари македонската делегација. Нашата единствена алтернатива во овој миг е Европската Унија и НАТО. Може би понекогаш сме обезхрабрени, може би ќе се појави некој НАТО скептицизам или евроскептицизам, меѓутоа работите може би не може да се исполнат за еден брз период, но треба да настиваме да ги исполниме тие обврски кои не чекаат на патот кон Европската Унија и кон Алијансата. На 7 јуни, на локација каде што некога се наоѓал хотелот Македонија, кој се урнал во земјотресот во Скопје во 1963 година, денес кафе-барот Тренд, беше поставена мермерната скулптура на првиот председател на Президиумот на АСНОМ, Методија Андонов Ченто. Статуата е тешка 25 тони, цела изработена од карара мермер и чиј што автор е Димитар Филиповски, а монтирањето на истата траеше повеќе од 6 часа. Ченто е представен во граѓанска облека со мантил и шешир и истиот е исклесен во Италија во галеријата Пиедро Базанти. Кога бил председател на Президиумот, Ченто многу често престојувал во хотелот Македонија, па затоа според авторот е одбрана токму оваа локација во близина на площадот Македонија во Скопје. Сите хуманитарни организации кои се невладени организации ме номинираа два пати за Нобелова награда. Имам право 7 пати да ме, има право устари секоја една личност да ја номинират 7 пати. Ја до сега 2 пати ме номинира. Ја верувам пак ќе ме номинират затоа што знам дека мајка Тереза тек 7-миот пат ја доби наградата кога 7-миот пат ја номинира. 7 пати имаш право се номинираш. Ја верувам пак ќе ме номинират. И верувам дека ќе ја добијам наградата. Јас сум еден голем оптимиста. За 66% од јавноста во Македонија, членството во Европската Унија е добра работа. Станува збор за 72-тиот национален извештај на Евробарометар, според кој во пораст е и бројот на граѓаните во Македонија од 75 на 76%, кои очекуваат придобивки од зачленувањето во ЕУ, што е значително поголем процент во споредба со двете земји кандидатки за членство, Хрватска и Турција. На надворешно политички план во 2010 година беше забележливо и значително за нас што имавме председавање со Советот за Европа, кое што мощно и успешно беше организирано и завршено со честитки од сите страни за организацијата и за председавањето на тој Совет за Европа. Беше едно од повисоките достигнувања на Македонија во надворешната политика. И заедно со преходно визната либерализација и двата позитивни извештаи од Европската комисија, практично тоа се едни од посилните дострели во надворешната политика во овој период. Стратешка цел на Македонија е членството во Европската Унија и НАТО. Кон Европската Унија постои една голема посветеност, затоа што од она што го имаме досега во целиот тој процес, укажува дека тоа е единствен начин, на доброволен начин да се согласите да го менувате вашето општество, да ги менувате навиките во функционирањето на институциите, и доброволно да прифаќате промени во политичката, економската, социјалната сфера. Тоа се реформи кои имаат за цел да доведат навистина живот кој доликува на генерациите на денешното време. Значи, затоа Европа е многу повеќе од она институционална рамка која ние ја доживуваме преку реформите. Европа е едноставно стил на живот. Но името е тема која и понатаму е многу присутна во медиумите. ФИЛЕ. Да се реши името за да се одреди датум за преговори. Груевски. Предлогот за фазно решавање на спорот со името неприфатлив за Грција.
Žeľu Želev. Grcija vodi sramna politika kon Makedonija. Žeľu Želev so jasna i direktna kritika kon oficijalna Atina. Na 19. januari Grcija gi podnese svojite kontraargumenti za tužbata od Makedonija, a na 21. januari se sluči žestoka debata vo Европскиот парламент за спорот меѓу Македонија и Грција. Состанокот на делегацијата на Европскиот парламент, на кој требаше да се подготви мешовитиот парламентарен комитет ЕУ Македонија, заврши со жестока дискусија меѓу германските и грчките европратеници околу спорот за името. Нашиот проблем е во Европскиот совет каде што одлуките се носат со консензус. И каде поради проблемот на нашиот јужен сосед со нашето име ни создава навистина една мачна атмосфера. Затоа што веќе со години го имаме кандидатскиот статус, имаме подготвеност за почеток на преговорите, меѓутоа тука сме блокирани. Блокирани на истиот начин како што бевме блокирани за членство во НАТО. И затоа најмногу енергија, најмногу време посветуваме токму на тоа ирационално прашање веќе. Вие замислите во овие две години од добувањето на функцијата председател, од 80 до 90% сета енергија на сите средби, сите контакти е се за проблемот на Грција со нашето име. Пристигнува поддршка за Македонија од повеќе страни. Груевски очекува да проложат директните контакти со Папандреу, се надева на промена на грчките позиции. На изборите кои што премиерот Карамалис ги распиша во септември 2009 година, како што е познато, победи опозиционата ПАСОК и набрко се формира новата влада на премиерот Јоргос Папандреу, кој што беше и премиер и министер за надворешни работи. Јас, по основа на тоа што ми е предпоставен како министер за надворешни работи и по основа на тоа што долго време се познаваме и имаме дури лични пријателски односи, ја искористив честитката и го подсетив на тоа што се случи во 2005 година, кога, сеќам точно на 19. мај 2005 година, бев повикан во Грчкото Министерство за надворешни работи и усмено ми беше кажано дека од тој ден Република Грција ги прекинува сите политички контакти со Република Македонија и го прекинува подпишувањето на сите спогодби и договори чии што содржини веќе беа усогласени, заради тоа што со политичките контакти и со подпишувањето на билатералните договори сме го полнеле нашето досие со кое што пред Европа сме докажувале дека градиме пријателски односи, имаме соработка на сите полиња и дека развиваме добрососедски односи. Нешто што тие во тој момент сакаа да го искористат токму во спротивна насок. Тие тврдеа дека не градиме добрососедски односи, мислеки само на тоа дека подградени добрососедски односи, тие подразбираа прифаќање на името што го налага грчката страна, односно подразбираа дека не градиме непријателски односи затоа што не го прифаќаме тоа решение. И јас му објаснив дека нашите политички контакти се блокирани од мај 2005 година. И дека и за унапредувањето на билатералната соработка на сите полиња и на економски план, каде што имав изворена соработка со Грција. Грција во тоа време беше на прво место по странските инвестиции, трет наш економски партнер по трговска размена и така натаму. Единственото решение го гледам во отпочнување на еден циклус на директни контакти на нашите највисоки раководители. Новина беше тоа што кон крајот на 2009 година по доаѓањето на владата на Папандреу започнаа директни разговори на ниво премиер со премиер и министер за надворешни со министер за надворешни, плюс оние разговори кои што се водеа во рамките на Обединетите нации. Европската унија поактивно да се ангажира во решавање на македонско-грчкиот спор за името Папандреу. Во разговорот, како што информира владината преслужба, стана збор за повеќе прашања од меѓусебен интерес, а двајцата премиери разменија мислења и за економските состојби во двете земји, како и за други прашања од билатерален и регионален карактер. Тие контакти, тие настојувања генерално ја подобрија атмосферата меѓу двете држави, бидејќи кога има толку зачестени средби, се испраќаат и позитивни пораки и генерално ја подобрија севкупната клима
политичка клима помеѓу двете земји, иако не резултира со изнаоѓање на решение за проблемот за името, затоа што Грција и понатаму имаше исклучително тврди ставови, многу блиски на оние на владата на Караманис. Друцас тврди дека Атина сака решение за името, но со географска одредница и ерга омнес. Нимиц. Во Скопје видов сериозен и конструктивен пристап за решавање на името. Европските интеграции навистина се прифатени од сето население. 90% од нашето население го прифаќа тоа затоа што знае дека нема тоа да го промени преку ног животот, меѓутоа ќе го направи животот посигурен, ќе го направи по благопријатен, ќе донесе една поголема сигурност и ќе донесе кај граѓаните чувство на припадност на пошироката заедница, кон Европската унија, каде функционираат европските институции. И тоа е тоа што не мотивира постојано да наоѓаме начини како да најдеме решение за овој проблем што постои. Веројатно, согледувајќи историјата на политиката, на политичките односи, на меѓународните односи, проблемот секојпат се решава кај што настанал. Значи, овој проблем настана во Република Грција и Република Грција треба да биде ангажирана да се дојде до решение. Сите очекуваат ние да го понудиме решението, ние да најаме решение. Ние тоа го правиме, меѓутоа сепак чувствуваме дека не постои една иста мотивираност и од другата страна. Затоа што Грција не трпи ништо од ова што нас не блокира. Ние ги имаме сите последици. Нашите граѓани ги чувствуваат последиците. А каква е ситуацијата во Македонија? 65% од македонските граѓани не се за промена на името, во замена за влез во НАТО, покажува анкетата на Институтот за демократија Societas Civilis, спроведена на барање на Министерството за одбрана. Анкета на Дневник. Мнозинството граѓани се за прекинување на преговорите за името. Повеќе од половината граѓани сметаа дека Македонија треба да ги прекине преговорите со Грција, а 52% се против каква било географска одредница, дури и доколку таквото компромисно решение го гарантира идентитетот и членството на Македонија во НАТО и Европската унија. Добивањето на датум ништо не може да ја ускрати на Грција. Тоа е само момент кога можеме да ја фокусираме нашата енергија кон почеток на преговорите. А преговорите се вистинскиот пат кон Унијата. Тогаш вие го покажувате целиот ваш потенцијал, тогаш функционираат вашите институции во остварување на сите обврски и тогаш државата го живее европскиот дух. На 21 септември, улицата Илинденска официјално стана булевар. На 2 километри и 100 метри проширената сообраќајница, лентата ја пресекоа премиерот Никола Груевски и градоначалникот на Скопје Коце Трајановски, што означи дека улицата нема веќе да представува тесно грло. Квалитетен булевар, кој ги поврзува централниот дел на Скопје, од пред зградата на владата на Република Македонија до воената болница. По 7 месеци изградба, и Линденска стана вистинска алтернатива за Партизанска и една од главните артерии во градот. На 19 ноември, на свечен начин, беше предаден во употреба целосно завршениот музејски комплекс Музеј на вода, кој комплетно ја презентира праисториската наколна населба и римскиот кастел на Ридот градиште на источниот брег на Охридското езеро. 25 ноември. Инспекцијска контрола на Перонаков без број. А1 обвинува за упад. МВР демантира. Случајот станува исклучително актуелен. За акцијата на државата на фирмите на улица Перонаков, јас колку што знам, истрагата е завршена и треба да почне судењето. Обвинет тамо собственикот Велја Рамковски, управителите, обвинети се за, мислам, три дела, за перење на пари, за односторничко здружување и за затајување на данок. Груевски. Случајот со А1 телевизија е злоупотреба од СДСМ и опозицијата. Според него, тоа не е изненадување. СДСМ и во други наврати се обидувала да ја манипулира јавноста. Меѓутоа, времето ќе покаже дека тие се обиделе да извршат манипулација на граѓаните.
истакна премиерот. Црвенковски истакна дека Македонија е киднапирана држава од еден човек и од неговата фамилија, а 2 милиони граѓани, според него, се заложници, изјави Црвенковски, и додаде дека таквата заложничка драма конечно мора да се реши, зашто одлуката била во раците на граѓаните. Во ВМРО-ДПМН смета дека се згрозени од активностите што ги презема СДСМ. Социјалдемократскиот сојуз, според нив, очигледно е дека се обидува да злоупотреби и да стопира легитимна активност на управата за јавни приходи. Би сакале да демантираме дека станува збор за активност на Министерството за внатрешни работи. Она што ние го знаеме дека станува збор за контрола од страна на управата за јавни приходи на 6 фирми регистрирани на истата адреса на која што и во истиот објект каде што се наоѓа А1 телевизија од вкупно 40 кои што постоеле во тој објект и на таа адреса и дека не станува никаков контакт правен помеѓу било која институција и А1 телевизија. Според нив, информациите потврдуваат дека членови на Централниот одбор на СДСМ и представниците од обштинските организации се организирани за да предизвикаат тезрична состојба, а може би и нереди. Случајот кој во јавноста стана препознатлив под името Пајажина, секако дека ќе остане запамтен меѓу граѓаните на Република Македонија, не само заради предметот кој случајот го опфаќа, не само заради неговата комплексност и сложеност, туку заради тоа што на некој начин представува еден дисконтинуитет со еден предходен систем. Ако во минатото кај делот луѓето, кај одредени структури постојан впечаток дека има фирми кои треба да бидат контролирани и има фирми каде што институциите на системот едноставно никогаш не може и не смее да влезат. Перфидното сценарио што пред 6 дена го гледавме на Перонаков безброј, својата премиера ја доживеа уште во 2006, кога Бучковски беше македонски премиер. Единствената разлика е што тогашната опозиција не застана во одбрана на криминалот, како што го стори тоа актуелната опозиција пред 6 дена. И во 2006 инспекторите на УЈП се обидува да извршат контрола на финансиското работење на фирмите на Перонаков безброј. И тогаш А1 не беше предмет на контрола. Но и тогаш медиумот, односно неговиот собственик, излезе со истата приказна. Власта прави упад во А1 за да не замолчат и да не заплашат. Исто како и пред 6 дена, и во 2006 инспекторите на УЈП беа цели 7 месеци попречувани да извршат увид, па беа принудени да побараат асистенција од полицијата. Се започна со една навидум банална контрола на управата за јавни приходи, која е вообичаена и редовна за секоја фирма. Меѓутоа, самиот факт што кај управителите па и собствениците и вработените во фирмите кои беа предмет на контролата, се јави отпор и инспекторите беа оневозможени да ја работат својата примарна работна задача, создаде една атмосфера на сумнеж дека може би нешто не е во ред. Управата за јавни приходи констатира даночно затајување и двојно книговодство во фирми на Перонаков безброј. Управата за јавни приходи отвори еден од двата сефа запленети при претресот на Перонаков. Кеш не видов ја никаков, меѓутоа не знам што ќе можда во папките, пликовите, можда се најде нешто. Не е ништо страшно тоа, меѓутоа она што го видовме се работи за папири, за документи, некои клучеви таму. Нормални работи што во секоја благајна се наоѓа. 23 декември 2010. Приведени Велија Рамковски и управители на фирми од Перонаков безброј. Директорот на Управата за јавни приходи Горан Трајковски пак изјави дека кај 11 правни лица се констатирани и има материјални докази за нелегални приходи од 16 милиони евра за кои не е платен данок во вкупен износ од 4 милиони 120 000 евра во периодот 2005-2010 година. Оние пари што гледате што ги манифестираат, тие се пари што ми ги платиле кеш ВМРО за реклами. Повеќе од 4 милиона евра имат рекламирано на телевизијата. Немат повеќе од 100 000 евра легално платено. Ние се соочивме со една ситуација каде што полициските службеници, даночните службеници, припадниците на финансиската полиција беа принудени да работат, да функционираат под еден исклучително голем притисок од медиумите, заради тоа што нивната работа беше буквално снимана со камери за
цело време додека се случуваше контролата, односно додека тие ги извршуваа своите службени действија во фирмите на Перо Наков Безброј. Некој ќе рече притисокот е голем, може да се направи грешка и јас ќе се сложам со тоа. Меѓутоа, од друга страна, и добро е што камерите беа постојано вклучени и практично целата јавност можеше да види дека и полициските службеници, и даночните службеници, и припадниците на финансиската полиција, и сите оние инспектори од различни инспекторати беспрекорно ја завршија својата работа, дека ниту еден од нив, ниту за момент не излезе надвор од своите овластувања и дека беа испочитувани сите процедури кои ги налагаат законите и кои ги налагаат процедурите на постапување во вакви конкретни случаи, како што беше случајот на Перо Наков Безброј. Само од вас, до Груевски. Биди барем еднаш одговорен пред собствениот народ. Прифатија оваа подадена рака. Искористија оваа можност. Не дозволувај гневот и револтот на граѓаните на Македонија да се излее по улиците. Ајде да одиме на избори! По барањето на СДСМ, предвремени избори остануваат во игра, но кога, не се знае. Речи си цела година, сите се подготвени за избори, уште од јануари. 2010 година, користејќи ја светската економска криза, СДСМ почна пожестоко да врши притисок врз владата, да ја напаѓа, да ја обвинува за се и се што. И тоа беше проследено и со почеток на барање на предвремени избори некаде есента 2010 година, кое што резултираше со еден голем митинг во Скопје, што организираше СДСМ. Премиерот, ексклузивно за CNN, рече: избори нема да има засега. Но зошто никој не му верува? Веќе се активирани локалните штабови на ВМРО-ДПМНЕ, кои се активираат исклучиво само за време на избори, рече Тито Петковски, председател на НСДП. Избори ќе има. Ние мислиме дека оваа година ќе има и ние се подготвуваме, додаде Петковски. И другите партии на големо се подготвуваат за тоа. Јово Манасиевски во интервју за Утрински вели: политичката логика водела кон нови избори на лето или на есен, и ЛДП како партија веќе почале интензивно да се подготвуваат, а до крајот на месецов дури и изборниот штаб ќе го формирале. Избори треба. Со последни политички случувања се евидентно е дека избори треба да има. Но сега тука е политичките игри. Прво позицијата бараше предвремени избори, направи протестен марш, дигна, народ повикуваше. Власта не сакаш избори. То некаде декември, мислам, беше. Не сакаш избори, бидејќи требале да ги спроведат сите проекти. Ние сметавме дека е прерано за тоа, затоа што бевме многу фокусирани на реформите, на антикризните мерки, на убожувањето на светската криза, на чекорите и на ветувањата што ги бевме дали кон граѓаните. Се состанавме во ВМРО-ДПМНЕ, дискутиравме, се консултиравме и со коалиционите партнери и одлучивме да не ја прифатиме таа понуда за предвремени парламентарни избори. Бујрум, додиме на избори. Распишете предвремени избори утре. Епа, тресе, Бранко. Ајде додиме на избори. Откако условно да кажам не можеше и не се успеа да се вовлече собранието во одредена криза со инцидентот, се продолжи условно да кажам со нервозата која што се внесе во собранието на Република Македонија од опозиционите партии и од нивна страна беше побарано да има предвремени избори. Ако опозицијата ви излегува со став дека ова влада е ненародна, единствен начин да се провери тоа е да се оди на избори и граѓаните да си го кажат собственото мислење. Време е опозицијските партии да се вратат во собранието, да го воспоставиме или обновиме политичкиот диалог и да се обидеме заеднички да дадеме одговор на сите поставени прашања. Меѓутоа, ние тогаш направивме друга математика. Видовме дека со таквиот начин однесување на СДСМ,
почнува да губи државата. Почнува да се нарушува имиджот и секако сето тоа ќе се рефлектира во наредниот извештај на Европската Унија, кој што во овој период е исклучително значен за нас. И тогаш неочекувано за СДСМ и за нивниот блеф, ВМРО-ДПМН е одлучи да оди на предвремени избори. Тоа малку опозицијата, мислам, се облаши. Зошто ова избори се бара? И се целата игранка е и сите овие случувања се за подобра стартна позиција за изборите. И она што беше најсмешно, откако кажавме дека сакаме да одиме на предвремени избори, СДСМ почна да изнаоѓа 300 причини за да нема предвремени избори. И дури кажаа дека сега па ќе ги бойкотираат превремените избори, доколку не им се исполнат некои нелогични барања. Првиот шекор, синување на блокадата на сметките на А1, Време, Шпиц и КОХРФ. Потребно време за овој чекор е толку колку што може да трае еден телефонски разговор на Груевски или Маневски, се разбира, свртена вистинскиот број. Знам дека Груевски нова ќе одговори дека судството е независно и дека тој нема намера да се меша во неговата работа. Така и би требало да биде. Но, господине Груевски, вие веќе грубо се замешавте со вашата политичка одлука да ги затворите овие медиуми. Сега на ист начин повторно замешајте се и поправете ја својата грешка. Доколку Бранко Црвенковски е навистина уверен дека ќе ги добие изборите и дека народот масовно ќе го подржи, нека прифати избори веднаш и потоа, ако народот тоа му го дозволи со гласањето за него на изборите, нека се јавува на телефон во судот и нека ја смени одлуката на судот за случајот Пајажина и деблокадата на сметката, баш онака како што тој кажува дека се правило. На крајот некако успеавме да ги убедиме, немаа каде. Станаа смешни пред јавноста, луѓето почнаа да им се смеат. Преходно облекуваа жолти маечки во парламентот, тропаа со лонци, со метли носеа, не знам што правеа, се со цел да предизвикаат предвремени парламентарни избори. Секој ден држеа пресконференција и говореа дека сакаат сега во овој момент безусловно утре да има предвремени избори. И одеднаш кога им велите ајде, тие викаат не. Затоа што беа свесни дека ќе изгубат. Самата владеачка ВМРО-ДПМН, откако е на власт, е во постојана изборна кампања. СДСМ пониза критики, направи програма и интензивно ја промовира низ Македонија. Третиот пат, кој Срџан Керим го навести како нов пат што Македонија ќе одведе во ЕУ и НАТО, се уште се затскрива зад институтот Демос. Но и тие се подготвени во даден момент да излезат со своја изборна листа. Во предност, за сега е власта, водат. Јас не верувам многу на анкетите, бидејќи правата анкета е параванот, кој ќе застанеш, ти позади, кој ќе заокружиш. Бидејќи има 20% определени, не верувам дека ВМР е толку сигурна дека ќе победи, но и опозицијава не е сигурна дека ќе дојде на таа ќе дојде на власт и никој не сака да изгуби во таа игра. Ја не верувам дека актуелното парламентарно мнозинство ќе освои мнозинство какво што има сега. Можда тие ќе победат, меѓутоа нема да победат со овие бројки што сега ги имат во собрание. Но ќе пратат една порака дека граѓаните без разлика што тие победуваат, поддршката ќе се намали и тоа ќе биде еден добар сигнал или добра порака до ВМРО-ДПМН да застане и да се преиспита зошто тоа се случува и дека ќе треба нешто од начинот на нивно владење да се смени. А од друга страна, тоа ќе биде и добра порака за опозицијата да се освести и да свати дека тој начин на делување не функционира и веројатно ќе треба да се преиспитат и тие самите и нивните политики и да изнајдат адекватни решенија како да се спротивстават на новата влада што ќе се формира после изборите. Тие знаат и најдобро знаат на кого да дадат таа доверба. Тој е најмеродавен, најдобар суд и тоа е суд кој што треба сите политичари и сите политички партии да го почитуваат.
На 28. декември почина Атина Бојаджи, македонска маратонка во пливање. На 11 годишна возраст успеала да ги собори сите македонски рекорди во пливање на кратки патеки, во слободен стил, делфин и други. Атина стана светски шампион во маратонско пливање во слатки води на Охридскиот маратон, одржан во 1962 година, кога имала само 18 години, со што до денес останува најмладиот шампион на Охридскиот пливачки маратон на сите времиња. Истата година, со испливување на патеката Капри Неапол, стана светски првак во солени води. Врв на нејзината пливачка кариера се случи на 9. септември 1969 година, кога го преплива каналот Ла-Манш, година со што стана првата жена која го остварила овој успех. Во чест на овој подвиг на Атина Бојаджи, во 1975 година, режисерот Александар Дјурчинов го сними филмот «Исправи се Делфина» со Неда Арнерич во главната улога. Јас не му припадјам ником. И не сакам да бидам пеперутка со подгорени крилја. Ти благодарам, Петко.